Со новата година пристигне и новата сезона на настинки и грип. Бројот на заболени со симптоми на кивање, кашлање, високи температури и компликации се зголемува, а пикот допрва се очекува да пристигне. Најголем број на случаи се очекува да има до крајот на овој и почетокот на следниот месец. Институтот за јавно здравје информира дека во државата е регистрирана зголемена активност на вирусот на грип, а во дел од градовите бројката расте енормно. Според нивните податоци најмногу се разболуваат деца на училишна возраст, но вирусот активно се шири ке возрастната популација. Во Македонија се пријавени 1725 случаи на групни пријави на заболени од грип или заболувања слични од грип. Пријавената инциденца е над неделната граница на средна активност на вирусот на грип на национално ниво. Највисока инциденца е регистрирана кај децата на возраст од 5 до 14 години. Заболените, како што спомнав, пријавите ги добивме од 18 места и според добиените податоци регистрирани се најмногу случаи во Скопје 716. Мораме да забележиме дека во Дебар се бележи многу висока активност на грипот, во Велес и Тетово се бележи висока активност. Средна активност е регистрирана во Скопје. Од Институтот за јавно здравје посочуваат дека ова е првпат во текот на сезоната грипот да достигне ваква висока бројка на национално ниво и алармираат дека бројот на заболени ќе продолжи да расте. Како епидемиолошки коментар можеме да издвоиме дека се забележува значително зголемување на бројот и инциденцата на заболувања слични на грип на неделно ниво. Во текот на првата недела од 2026 година за првпат во сезоната е регистрирана средна активност на грипот на национално ниво. Согласно овие податоци, во Македонија има висок интензитет на вирусот на грип со очекување на понатамошно зголемување во наредниот период. Од Институтот за јавно здравје апелираат на почитување на општите превентивни мерки како избегнување на големи собири и затворени простории со многу луѓе, редовно миење на рацете, проветрување на просториите и одржување на здрав животен стил. Кај лицата со симптоми се препорачува да останат дома и веднаш да се јават кај матичен лекар, а кај ризичните категории при секое влошување итно да се побара лекарска помош. Институциите најавуваат дека внимателно ќе ја следат состојбата и доколку бројките продолжат да растат, ќе следат и дополнителни препораки.